Минус 28, Берово се разбуди со приматот најстуден град во регионот, рамо до рамо со босанското градче Бугојно. Беровчани поголем студ паметат пред 63 години, кога термометрите покажале 31 степен под нулата во далечната 1954 година. Ова според официјалните мерења била и најниската температура во Македонија од 1925 година наваму. И Скопје замрзна, 21 степен под нулата, сепак не беа пречка за најхрабрите граѓани да го почувствуваат најголемиот студ во последните години. Немам проблем, се облечеш фино. А не се плашите да не се лизнете? Па е, сега зборев за тоа, да не се лизнам, па вчера не уплатив лото. Па изгубив сеска. Се ако немаме снег, бараме снег. Кога кијаме снег, студ, зашто не е студено? Ова е време многу подобро од колку што беше влажно, магливо, ветер имате, сонце имате, што сакате кубаво да. Здравијето е ова. Како се справувате со ова студено време? Под рака, со љубов. Толку. Граѓаните засега ги почитуваат препораките на докторите, велат од итната медицинска помош. Нема зголемен број на јавувања како последица на студеното време. Тие апелираат граѓаните и понатаму да внимаваат и да не излегуваат надвор без потреба, исто така да го повикаат бројот на брзата помош кога тоа е навистина неопходно. Најчесто интервенирале кај хронично болните лица, чија состојба многу полесно може да се влоши во вакви услови. Последните два дена имаме нормализирање на состојбата, за разлика од тоа предходните неколку дена околу новогодишните празници. Тогаш имавме некаде енормно зголемен број на покани, се движи околу 150 минимум дневно. Сега сме на некоја нормала, дури би рекол во однос на ланската година, дури и помалку имаме покани. Иако нема зголемен број на јавувања во итната помош, зголемена е бројката на сообраќајни несреки, велат од Републичкиот совет за безбедност при сообраќајот и патиштата. Според нивните анализи, досега не се случиле сообраќајни несреки со фатални последици, но апелираат до возачите да не ги користат своите автомобили доколку немаат реална потреба од тоа. Доколку имат реална потреба за патување, тогаш да избегнуваат патување во раните утрински часови и во доцните вечерни часови, задолжително да се користи зимска опрема, да се прилагодува брзината на условите на патот. Ниските температури ќе се задржат и во текот на наредната недела.